Почитувани граѓани, војниците на Груевската гарда очигледно решиле до 5 јуни засилено да го малтретираат народот и со уцени да го присилуваат да го дадат својот глас за ДПМНЕ. Уште еден ваков пример се случувањата во општина Василево, каде градоначалникот од редовите на ДПМНЕ врши засилен притисок врз жителите на оваа општина преку злоупотреба на исплатата на штетата од невремето во 2010 година. Оваа исплата, очигледно тампирана во очи на парламентарните избори, послушниците на ДПМНЕ ја користат за поткупување на народните гласови. Работите одат до таму што насилно и противзаконски реформаторите на Груевски ја злоупотребуваат сиромаштијата на народот и се обидуваат да го зголемат процентот на наплата на даноците и сметките за вода и смет во комуналното претпријатие. ВМРОвскиот градоначалник, по директива на Груевски и фамилијата, ги присилува жителите на општина Василево да ги исплатат заостанатите сметки на имоти и куќи кои воопшто и не гласаат на нивно име. Плаќањето на овие сметки се поставени како услов за исплата на средствата кои законски им припаѓаат на василевчани. Почитувани граѓани на општина Василево, исплатата на штетата од невремето е ваше законско право и апелираме да не верувате во заканите на господата од ДПМНЕ. Плаќањето на сметките и заостанатите долгови немаат никакво влијание врз исплатата на вашите пари. СДСМ е со вас и затоа ве советуваме да не потклекнувате на овие уцени и закани од груевистите. Борете се со своето право и на 5 јуни излезете и гласајте и со својот глас казнете ги тортурите и манипулациите на ДПМНЕ.